Нова административна зграда ќе добие црквата Успение на Пресвета Богородица. Се гради веднаш зад верскиот објект. Во новите простории, освен административен простор, е предвидено да бидат сместени и нова крстилна со параклис посветен на Свети Наум Охридски. Просториите кои ги има црквата Успение на Пресвета Богородица, дека веќе се мали, луѓето кои постојано доаѓаат во нив не можеме да ги примиме, немаме доволно простор за крштевање, немаме сала во која свештениците можат да држат веронаука, немаме библиотека и основни простори кои се потребни за да може една здрава црква да функционира. Токму поради ова, Повардарската епархија одлучила да го зголеми просторот за административна работа, но и за извршување на верските обичаи. Според владиката Агатангел, оддалечеността на црквите Свети Спас и Свети Пантелемон ја прават Света Богородица најпосетен верски објект во градот. Оваа црква е најпосетена и со најголем број на извршени треби, венчавки и крстени дечиња. Но со осветувањето на новата црква во центарот на градот Свети Кирил и Методи, веруваме дека луѓето ќе се поделат. Тие што ќе им биде поблизу црквата Свети Кирил и Методи ќе се цркуваат таму, а тие што ќе имаат потреба ќе се цркуваат во Света Богородица. Изградбата на новата административна зграда во рамки на црквата Света Богородица се финансира со пари на Повардарската епархија. Паркирајте ги автомобилите уредно, оставете простор да помине цистерната за гасење на пожар. Ова е апелот кој денеска до граѓаните го упатија од противпожарната единица од Велес. Најмногу се однесува на жителите од повисоките и периферните градски зони. Таму улиците се тесни, па пожарникарите имаат проблеми со гасење или некоја друга интервенција. Граѓаните кои што ги паркираат своите возила, да најдат соодветно место каде што тоа возило нема да смета движењето на останатите возила со браќаот, значи кога ќе дојдеме да имаме простор да поминеме со камионот. Често се случува во Велес пожарната да не може да пристигне до местото каде гори, затоа вината е поделена. Конфигурацијата на теренот на некои места е таква што не дозволува поминување на поголеми возила, а втората причина се лошо паркирани автомобили. Тогаш пожарникарите губат значајно време, кое во одредени ситуации може да биде и трагично. И тогаш доаѓаме до проблем, значи цревата додека ги постиламе за да можеме да работиме, ние губиме време. Сето тоа време 3-5 минути настанува голем пожар. Значи почетниот пожар ако стасаме на лице место, блиску најблиску што можеме до пожарот, тогаш многу поефективно ќе действуваме и ќе им ги спасиме материјалните добра, па макар и човечкиот живот. Значи соработката со граѓаните засега е добра, велат пожарникарите, сметаат дека треба да си помагаат, апелираат до нив во зимските месеци да интервенираат пред своите домови и да ги исчистат улиците. У дадена ситуација кога би имало снег да се чистат, нели, од снежните покривки, кога е подмрзнато исто да се чисти мразот за да може противпожарната единица да интервенира и да стаса на лице место каде што не дај Боже се јави пожар. Освен пожарникарите, со слични проблеми се судруваат и екипите на итната медицинска помош. Два и пол милиони евра. Толку пари планира да потроши локалната самоуправа идната година за реализација на програмата за уредување градежно земјиште. Општината предвидува изградба на водоводни и канализациони мрежи, проширување на јавното осветлување, изградба и реконструкција на улици и одржување на градското зеленило. Според нацрт програмата за градежно, најмногу пари општината предвидува за подобрување на патната мрежа. Преку општинската каса за оваа намена ќе се обезбедат скоро половина милион евра. Се планира изградба на кружен тек кај Авона, реконструкција на улиците во Керамидна, асфалтирање на обиколниот пат Велес Башино село, реконструкција на тротоарот пред судот. Значена сума е предвидена и за јавното осветлување. Скоро 400.000 евра општината планира да потроши за изградба и одржување на уличните светлосни мрежи. Сепак, најголем дел од парите се наменети за платјање на струјата која ќе ја потрошат светилките.
Освен во градот, нацрт програмата предвидува реализација на проекти и во околните села. Идната година планира да ги поправа патиштата кои водат до селата Сопот, Рудник, Сълпи, Карабунище. Канализациони мрежи се предвидени за селата Сујаклари, Мамутчево и Горно Оризари. Предвидените проекти во нацрт програмата не се конечни. Откако ги одобри Обштинскиот совет, синоќа право да предложат дополнителни проекти имаа представниците на урбаните и местни заедници, невладините организации и спортските клубови. Обштината организираше јавни расправи по сите нацрт програми кои го формираат Обштинскиот буџет за следната година. Филмот «До Балчак» ќе се прикажува и во Велес. Викендов е резервиран за три проекции на најновиот македонски филм во старата зграда на Велешкиот театар. Во петок, сабота и недела со почеток во 19 часот, велешани имаат можност да го изгледаат македонскиот кандидат за Оскар. Филмот трае 2 часа и 45 минути, а влезницата ќе чини 100 денари. Филмот е љубовна приказна помеѓу една млада британка и македонец. Патот кон Солун и носи изненадување и таа заглавува во постилинденска Македонија, во времето кога турскиот аскер крвово го задушил во станието и народот страда од насилство. Таа ќе се судри со локалниот турски командант и има љубовна афера и со студентот и со еден војвода. Филмот не враќа во првата декада од 20-тиот век и во него е прикажана суровата реалност низ македонската историја, простор на којот секогаш се судираат западната и источната цивилизација. Во филмот се појавуваат имињата на познати актери од земјава и соседството. Улогите ги толкуваат актерите Мартин Јордановски, Сашко Коцев, Сенко Велинов, Тони Михајловски, Мики Манојлович, Никола Којо, Никола Ристановски, Јовица Михајловски, Искра Ветерова, Јордан Симонов, Драган Спасов, Ана Костовска, Горан Цветковски, Владо Јовановски, Камка Туциновски. Приказната од Дивиот Запад, прикажана низ долгометражниот игран филм, е во режија на Столе Попов и по сценарио на Горан Стефановски. Екипата на 11. октомври од Прилеп ја запре победничката серија на фудбалерите на Борец. Во 10-тото коло на третата фудбалска лига беа подобри од Велешани со резултат 1:0 и ги освоија трите бода. За Борец останува можност да атакуваат на нова победа во наредното коло, кога на градскиот стадион во Велес ја пречекуваат екипата на Дојранско езеро. Инеку по одиграни 10 надпревари, младиот состав на Борец се наоѓа на 9-тото место на табелата, во зона која не обезбедува обстанок во лигата, со само 3 победи, 1 реми и 6 порази и гол разлика од 19 дадени и 24 примени погодоци. Интересен податок е тоа што трите велешки екипи во последното коло забележаа 3 порази, а не постигнаа ниту еден гол. Во дербито Превалет загуби дома од победа Јуниор со 0:1 и падна на третото место на табелата, а Бабуна од Мартовци е поразена со 0:2 од Вардар Неготино.